По поразите во првата лига на Македонија, Брегалница ќе се обиде да го поправи впечатокот во купот. Утре се играат првите средби од четвртфиналето во купот на Македонија, а Штипска Брегалница на гостински терен ќе се соочи со Младост Стар Двор. Ова е надпревар од огромно значење за двете екипи, кои посакуваат што е можно подобар пласман во ова надпреварување. Кормиларот Христовски се соочува со голем број повредени играчи, па ќе се обиде да тактизира со расположливиот играчки кадар. Во досегашниот дел од купот, Брегалница славеше над Плачковица, а во осмина финалето поуспешно беше очкупи. Еви ги останатите парови кои ќе се сретнат утре. Македонија Ѓорче Петров Турново, работнички домакин на Силекс и дербито Шкендија Вардар. Надпреварите ќе започнат во 13 часот.